добри луѓе, или среќен ви ден, среќни луѓе. Среда е, што значи време за Фактор среќа и време е некој да се усреќи, секако со наша помош. Продолжува нашата мисија да ја шириме среќата ширум Македонија. Денес сме по втор пат во Штип, прв пат оваа година се наоѓаме во најстрогиот центар на градот, поточно во трговскиот центар, каде што, меѓу другото, има и продажно место на Државна лотарија на Македонија. Нашата цел е да најдеме некој случаен минувач и наскоро да го претвориме во среќен добитник. Ајде, потрагата започнува. Добар ден, добри луѓе, како сме? Дали сакате да си ја пробате среќата со Државна лотарија на Македонија? Јас сум баксус, извини. Не е така, штом имате вака прекрасна сопруга, не може да сте баксус. Таа ви е среќа. Пријатно, убав ден, како стоиме со испробување на среќата? Среда, среќен ден, убав ден. Сакам да одам да земам од тука една грепка. Е, па тоа ние ќе ви го овозможиме. Може? А што, да не треба нешто? Исто грепка ќе ви дадеме. Не, треба да си гребете грепка. Не, викам да не треба нешто па да кажувам. Нешто нема да кажувате, само да си направиме еден кус муабет, ако може. Може така? Е, ајде. Вака. Ајде да се познаеме прво, јас сум Искра. О, аба ја викам позната. Да. Вие сте Маре, рековте? Да, да. Маре, мило ми е Маре, си шеткате вака низ центарот на Штип, така? Е, па, ако кој колку може. Што значи, планот ви беше секако да си купите една грепка? Да, една грепка. Врна се од докторот, ништо не ми работа там. Викам, ајде да купам, да чекам. И што ви рече докторот, за среќа да си земете грепка, така? Нели? Што значи, честопати го правите тоа? Па кога слевам доле, од јас сум подалечку, кога слегнам тука, земам, некош добивам, некош брзаме, не викам брз сега ништо, па и толку. Која ви е омилена грепка, Маре? Ја од таа сега земам Милионерот. Од Милионерот? И која ви е најголем? Дијаманто го тражам. Еднаш имам земано од него там 500 денара ли беше, шо ли? Толку ви е, тоа ви е најголемата добивка до сега, 500 и 600, така? А замена, поситни замена. Ама чисто интересно е, убаво е гребењето, нели? Што да правиш? Занимација. Господјо Маре, дали може да влеземе внатре на продажното место и да си одберете една грепка? Може така? Ајде, полека, не брзаме нигде. Така? Денес е среда, среќен ден. Дали вака средата вам ви е среќен ден? Па, зависи. Си имате размислувано на таа тема? Зависи. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелите. Да се запознаеме, јас сум Искра. Мило ми е, Данче сум јас. Данче, претпоставувам дека господја Маре ја знаете, бидејќи ни кажа дека редовна е. Не бе, не бе. Вака, ќе прашаме, може ли вака да ги препуштиме работите на Данче, таа да ни каже која грепка ќе биде за денес? Може така? Може. Бидејќи имаат, Државна лотарија на Македонија имаат широка палета на грепки и различни, секоја емисија различни промовираме. Која ќе е, Данче, за денес? Еве, за денес ќе ви ја понудам Златна треска. Може да си одберете од тука. Вака, пред да си одбере, дали имате гребено некогаш Златна треска? Не, таа не. Ја погрешив од два, а прво јас од две Дијаманто зима. Ама добро, сега ќе има. Добро. Добро, за денеска. Но, Данче, дали може вака, бидејќи прв пат е и на господја Маре, бидејќи прв пат е и на нас ни е прв пат, да. Дали може да ни подобјасните кои се добивките и кој е принципот на гребење? Да, па Златна треска е релативно нова грепка на Лотарија на Македонија. Имате во неа три игри. Значи, игра број три можности да се добие? Игра број 1, игра број 2 и бонус игра. На сите три игри може да имате добивка. Да добиете, а фондот на добивки ви е 5000, во пет добивки по 585.000, имате 10 по 100.000, на опачината на грепката имате фонд на добивки. Што значи? Главната награда, да се гребе, ќе ви објасниме се. Главната награда, главното нешто што може да се добие е половина милион динари, така да кажам, повеќе од, аха, таман, Маре, таман, нели? Вака требало сега, колку што јас разбрав, три места за гребење, односно три можности за добивање. Да почнеме прво од овде. Треба да добиеме збир 10. Збир 10, за да го добиеме подарокот. Да. Дали имаме гребалче? Имаме. Имаме гребалче. И полека на лице место си го гребеме. Дали треба да ви подржам нешто? Слободно раскомотете се. Еве на да, јас овде ќе ви ја ставам торбата. Полесно е вака. Не брзаме, така. Со паричка. Значи овие тука. Да, гребите ги тие слободно. По ред на. Слободно гребете, нема ништо да оштетите. Почнуваме. Што имаме сега за сега? Јас од овој агол не гледам многу. Двојка, па петка, па сега други. Двојка, па петка. Значи, и другите имате уште, И треба да добиеме збир 10. Збир 10 треба. И другата бројка изберите. Е. Нема тука ништо, само Само Ајде, Данче, малку помош. Ај, е, така. Еве, гледаш? А, така. А, па јас не, ја мислам само во Сега имаш тука два плус. Два. Значи четири, немаш збир 10, имате ли некаде? Значи четири, седум. Нема. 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 Тука треба да има златна плочка. Добро. Еве има ја како што гледам. Е, па сега нека се изгребе сама добивката. Што значи, бидејќи имаме златна плочка, вие го добивате ова. Добро, ајде. Што сум добила? Ајде видиме што добила. Зумирајте, зумирајте. Ова е битен момент. Баш битен. Нели? 120 денара. 120, ако. Ајде и бонус играта, добитен број. Значи, сега кога веќе имате добиено 120 денари. Е, сега да видиме. Овде треба бројчето кое е? 10. 10 да го имате тука. Аха. По овие ли? Значи, бараме уште една десетка, полека, не брзаме. Добро, малку е посложено, ама пак за оние што го милуваат гребењево, уште поинтересно, поголем предизвик, така? Не случајно се вика. Да, златна треска. Да. Значи, бараме број 10, повторно е поврзано со број. Или 2х. Или 2х. Ако има 2х, долната сума е дупла. Аха. Значи, тоа е веќе четврта. Значи, или две иксчиња бараме, или бројот 10. И бројчето, да. Сега за сега што имаме? Сега за сега. 120 денари сега. Да, осем, да, за овде долу. Сега не гледам. Друго нема. Само да. Може само да преверам? Да, види. Ќе ни титне, впрочем, на компјутерот, да, така? Сега ќе покаже. А инаку, Данче, да ве прашам, да. 120 е основниот влог, колку не, чини? 60 е грепка. Што значи веќе, да, веќе има Маре добила две грепки веќе. Да. Одлично. Или пак може да си ги земете 120 денари, или може да си земете две грепки, или може да си одбере и друга грепка за тие 120, така што сака може да направи. Може да си ги земете, може да земете две грепки или една грепка и 60 денари, како сакате, така. Не, може една од овие, една од овие што земам. Во вредност од 120 денари, така рековме? Да, еве 120 имате. Е, сега, значи, треба повторно нешто во таа вредност. Сакате иста златна треска? Еве, од овие може да одберете. Сега веќе го друго? Да ви дадам 60? А одма ли да ги Дајте само да. И таа ли дома да ја гребам или мислам тука де да речем? Ќе видиме, ќе ви кажем. Добро. Како сакате, да. А за 60 денари сакате исплата или друга грепка ќе земете? А друго може ли? Може. Е, па 50 со овие, нели? Ајде, 10 ќе ви дадам. Ете 10. Ако, нека си има 10 ќе за земање. Да, така, така. Од добивката. Е, а? Нема проблем. Добро. Повелите. И сега, господјо Маре, ваше си е. Сакате тука да изгребете, сакате да си ги однесете дома. Ете дел од добивката. Грепките се 110, а добивката е 120. Ќе ги чувам тие посебно. Да. Среќни, нека среќни се, да. Се чувате у новченику. Добро. Новченику. Тие, ама а овие да, дома ќе ги гребам. Како сакате. Кога ќе слегнам друг ден. Може и дома, може и тука. Оти сега тежешко. Маре, дали знаете дека има две варијанти на тоа чувањето кога ќе се најде некоја паричка? Едни велат дека треба да се чува, а други велат напротив треба да се потроши за да се умножи, така? Да, кој е исправно? Е, кој е, не знам, да. Па те зема сега за ваа. Значи, егал по овие да се падне повише. Да. Ако сакате да си ги однесете дома, да резимираме, добивте 120 денари, за нив си зедовте уште една златна треска, си земавте еден дијамант, а вие, впрочем, по дијамантот и дојдовте, така беше, и плюс имаме 10 денари. Но и тоа не е се, господјо Маре. Ние не доаѓаме во Штип со празни раце, срамота е да дојдеме со празни раце, така. Е, па сега не знам јас. Добивате уште седум грепки од Урбан Стил за секој ден од неделата по една, кој што исто ќе си го гребите каде сакате, дома, на кафе со пријателките, ваше си е. Во секој случај ви посакувам многу среќа. Што значи, од овде си одите со девет грепки. Така? А готово. Убаво. Други пари не треба ли да давам? Не треба ништо, ништо. Значи, тоа е добро. Што треба да гребам? Исто ќе си ги гребете. Три исти треба да имате на урва. Три исти, поедноставно, значи овде ви се за гребење и три исти има. И парични награди, има и скутери. Беше дека, значи, вие треба да се гребате. Девет полиња има, девет полиња има, три треба да се исти. Добро. Што значи? Ова се седумте грепки од Алфа телевизија и Државна лотарија на Македонија. Да, гледам. Ова е вие што си освоивте, може ги спакувам на исто место, за да си отидете со полно коферче дома, така? Само да дојде автобус и пут под ноги да си одам. И ова да си го скриете. Во тој булето може да го ставиме внатре, да не се изгуби никако, така? Еве, повелете да не ви чепкам јас во чантата. Ништо. Госпоѓо Маре, многу ми е мило што се запознавме. Да, и на мене. Ви посакувам многу среќа. Фала. И можеби повторно ќе се видиме, повторно ќе дојдеме ние во Штип. Може да се сретнеме, тоа чисто случајност биде. И чиста среќа, така, одлично. Веќе сте у идеја си, не. И па се избрка среќата, да. Тоа велиме, треба само да застанете, ништо друго не треба да направите. Ја некој вика многу, неќам така, некне едни да ми прашуваат нешто, ѕвони ми одна една колешка. Дека шеташ, ма видете на телефон. Еве, сега пак ќе ме гледаат. Дека одам, викам, по доктори одам, дека одам. Ама сега ќе ве видат како се шетат и по центарот. Ама сега и да. Така, сега со грепки ептен. Одлично. Ви благодарам многу, Данче, и вам ви благодарам, а ние се гледаме во студио.